да бидете гостин мој во општина Прилеп, во населено место Канатларци, каде што живеат најголем број жители од турската заедница. Да видите како живеат тие луѓе и што добијаа од ветувањата на Социјалдемократскиот сојуз и локалната самоуправа во изминатите 4 години, дали имаат вода за пијање, дали имаат канализација, дали му го проширија патот кој ВМРО-ДПМНЕ го изгради од Тополчани до Канатларци во должина од 6 километри, дали се задоволни од откупната цена на тутунот, на житото, на бостанот, бидејќи тие се измачени луѓе, господине Ибраим. Вие, гледам вака, не ги познавате доволно вашите сожители, сонародници, бидејќи, како што гледав од медиумите, повеќе сакавте да бидете во друштво на ликови како Седат Пекер, а не на измачените граѓани на Канатларци, на другите припадници од турската заедница. На тој Седат Пекер, што со уште 215 белосветски криминалци, мафијаши, наркобосови, убици, му дадовте пасоши, тој Седат Пекер, кој се фалеше дека му бил гостин на забава кај екс-премиерот Заев, сигурно заедно и со вас, да не прејудицирам. Но, уште еднаш ќе кажам, повелете, дојдете и да се уверите во бедата во која живеат вашите сонародници, припадници на турската заедница. Го фалите премиерот, господинот Ковачевски, дека направил ки знај што, а еве ќе ви кажам дека него ниту во матичната партија Социјалдемократски сојуз него ни познаваат, уште го немаат запознаето, гласаја за него, бидејќи така му рекол господинот Заев. Ова е од сведоштво на членови на Социјалдемократскиот сојуз. Повеќе го фалите отколку Германецот, во наводници, кој го изнесе и го фалеше пред неколку денови и кој се преселил во Македонија поради минималната плата од 300 евра. Господине Ибраим, кажете му на тој Германец дека во Прилеп болницата нема мазут и купуваат греалици за да се затоплат пациентите. Дека во Прилеп на болницата и летна покривот пред некој ден и ги повикуваат преку медиумите да си го приберат покривот. Кажете му дека 45 наши сограѓани живи изгореа во автобус, бидејќи Министерството за економија, знаете какви печати издава? Велат, дајте ми го печатот од 50 евра, од 100 евра, од 200, од 500 евра. А поголемите пари во вреќи ги носат во Вила Парк во Струмица. Е, за тоа да се загрижувате вие, господине Ибрахим. Ви благодарам.